Сериозна држава не смее да си дозволи такви преседани, изјави денеска претседателот на ЗНАМ и градоначалник на Куманово Максим Димитриевски, коментирајќи ја одлуката за одредениот куќен притвор на Артан Груби, поранешен вицепремиер и министер за односи меѓу заедниците, осомничен за проневера, кој повеќе од една година беше недостапен за полициско-истражните органи. Невиден преседан во делот на она што значи одлука на независната судска власт, само ги потврдува нашите ставови и како политички субјект и моите лични ставови во делот на нефункционалноста на тој систем. Недозволиво е да лице кое што подолг временски период е во бегство, се враќа во државата и му се изрекува мерка притвор и истото од распит завршува дома. Значи, сериозна држава не смее да си дозволи такви преседани, но оставам на институциите на системот да се позанимаваат со ова. Што тоа значи? Значи дека и Советот на јавни обвинители, но и Републичкиот судски совет ќе треба да ги разгледаат во целост овие постапки и доколку постои евентуална субјективност или одговорност кај поединци, истите да ги санкционира. Во спротивно, не се менува ништо, но како и да е, јас сум легалист. Видете, кога бев обвинет, јас редовно се појавував на сите судски рочишта. Го повикав господинот Груби да го следи тој пример. За жал беше одсутен од државата повеќе од 14 месеци, се врати и заврши во домашен притвор, што е недозволиво за еден сериозен систем. Сакаме во Европа, сакаме да напредуваме, ќе мора да ги делиме и европските вредности во делот на поделба на правдата во државата.